Разговорот да го започнеме со еден убав хуман гест кој што го прави пчеларската задруга Пчелин рај со донација на пчелни семејства на веќе познатата Атиџе од Медена земја. Како дојдовте до идеја за токму на Атиџе да ја однесете одреден број на пчелни сандаци? Имав прилика да се запознаам со Атиџе од Медена земја пред отприлика 15 дена и беше многу разочарана, бидејќи скоро сите пчелни семејства и угинале зимата. Лани беше исклучително тешка, неповолна година за пчеларството и бидејќи таа работи на доста примитивен начин, нема кај неа прихрана, нема заштита од болести, нема ништо, пчелите се оставени сами да се борат за опстанок и поради тие причини пчелните семејства и угинале, поголемиот број. Беше многу разочарана и ја прашав што е проблемот, ми кажа дека и требаат пчелни семејства, а ги нема. Имала донација од Турција, пчелни сандаци, опрема за пчеларство, меѓутоа вика немам пчели. Па така се роди идејата, ние од пчеларската задруга Пчелин рај да помогнеме на Атиџе, која веќе гледам заборавена од нашата јавност, додека беше актуелна, сите трчаа таму, сите беа кај неа, меѓутоа сега веќе е заборавена. Затоа ние одлучивме да донираме пчелни семејства, за да може Атиџе одново да почне да се занимава со пчеларство, но на посовремен начин, да кажеме, како што ние работиме. Ќе помогнеме и со обука, со едукација и може таа да продолжи со нејзиниот традиционален начин одгледување на пчелни семејства, меѓутоа паралелно ќе помогнеме да формира еден пчеларник на кој ќе може да одгледува пчели.